На велико се троши кеш, само контрола. Стефан Јосифовски е 25-годишен велешанец, кој што со години успешно ја гради својата музичка кариера. Само пред неколку денови излезе неговата нова песна која што се вика „Само контрола“ и ги руши рекордите на гледаност. За идејата, начинот на создавање, како и нејзината прифатеност од страна на аудиториумот на безбедна дистанца поразговаравме со талентираниот Стефан. Тоа е најновата песна. Почнав да ја снимам вокално, значи, пред 2 месеци, така нешто. Снимена е, значи, во домашен амбиент, домашно студио, лична моја опрема, и со цел да видам како можам да усовршам, значи, музиката, ако ја снимам дома и ако некој друг, значи, ми ја среди да е цаком паком направена. И мислам дека во тоа е додатната магија кај сите нови песни. Значи, најдобро секој си се осеќа дома. Како што ни открива Стефан, снимањето се одржувало на повеќе локации, а повратниот одговор од публиката бил навистина позитивен. Ајде нешто повеќе околу твоите две песни „Ангели и демони“. Какво значење има, за да ја откриеме и на јавноста? Зошто „Ангели“ и зошто „Демони“? „Ангели и демони“ беа во склопот од мојот прв официјален албум, што го издадов годинава. Се вика „Адекватно стање“, значи стање на еднаквоста. „Демони“ беше снимена, некако најголема инспирација добив од некои луѓе што ми даваа многу голема поддршка, ама со текот на времето и со мојот успон, некако ги изгубив тие луѓе, зашто не веруваа повеќе во мене. Така да, „Демони“ беше посветена за таквите луѓе, што ти стојат, значи, на страна, ти држат рака, се живо и на крај еден ден ги снемува. „Ангели“ е па сосема контрадикторно тоа, така да ги пофалив сите луѓе што останаа околу мене. Како што вели Стефан, низ неговата кариера се соочувал како со позитивни, така и со негативни коментари, но одлично се справувал и со двата вида. Кога го прашавме каде се гледа за 5 години, тој цврсто посочи дека се пронаоѓа во музичката кариера, каде што ќе продолжи да создава нови песни како и досега, но испрати апел и до сите млади таленти кои што се плашат и се несигурни да го остварат својот сон. Ако има желба, има и пат, веруј. Значи, сегде се наоѓа, не мора да биде, значи, професионално колку снимано, за колку пари направено и што било, важно тебе да те прави среќен. Тоа ми е мене, значи, за почеток, мене, значи, мене тоа ми исполнува. Не видите решитве, кед не видите проблема. Некдо вас опазуе, спремла им пас нема. Чиста завест, деламо добар, ангелу.